И сега овие загрижениве за еколошката ситуација во државата од ВМРО-ДПМНЕ, чисто да знаете шо прават. Некое истекување има од рудникот на Булмак. За да се одвои и олово, цинк и така натака, се користат тешки метали. Овдека жив свет нема повеќе. Се околу оваа река ќе угине. И ако од оваа река се користи за наводнување на земјоделските култури, ќе јадеме цијанид. ВМРО-ДПМНЕ ќути заради тоа што на овој рудник газда е Волканов од Бугарија. Инаку, он го има и најскапиот паркинг во Европа, во Бугарија, кој што е регистриран на член на ВМРО-ДПМНЕ во Пробиштип. Директор на рудникот, Тони Тоневски, бивш градоначалник на општина Пробиштип, кој што има кривична пријава за силување и така Ама од ВМРО е, така? Од ВМРО-ДПМНЕ, да. Кој што сега повторно пројавува амбиции да биде кандидат за градоначалник на следните избори во Пробиштип. Значи, Мицкоски и Волканов идат у Пробиштип, прават муабет. Другиот ден, Тони Тоневски станува директор на рудникот. И после 8-9 месеци од директорувањето со рудникот од страна на овој, се случува овој екоцид на Крива река. И мк макавица. ВМРО-ДПМНЕ штама. Демек, ама знаеш, загадувањето било цевка некоја пукнала. Што зборувате вие? Ние глупи сме сега тука што гледаме? Толкава река од Пробиштип до Крива Паланка, црна целата направена, тоа било од пукната цевка само, а? Колкава е цевката, бе, та шо е? Фи 6000.